Почитувани колеги, сакам да се вклучам во дебатата конкретно околу измените и дополнувањата Закона за приватизација и закуп на градежно земјиште во приватна собственост. Пред се искрено сакам да го поздравам чекорот на моите колеги и пратеници, бидејќи со овие измени и дополнувања во ова законско решение навистина излегуваат во пресред на една прилично голема група на граѓани кои од најразлични причини, не би сакала да навлегувам од кои причини, тие граѓани го испуштиле рокот или ја испуштиле можноста која што им беше овозможена токму со овие законски решенија, со ова законско решение да си поднесат барање за приватизација на градежното неизградено земјиште. Тоа му се даде можност на два пати, начелниот датум беше 15 декември 2014 година и уште еднаш рок до 15 јуни 2016 година. За жал, не знам дали од неинформираност на граѓаните, недостапност на конкретни информации по однос измените, дополнувањата и рокот кој што беше даден во законското решение или некои други објективни причини, истите испуштиле можноста да поднесат пријава до Агенцијата за катастар на недвижности со цел да може да го променат правото на користење во правото на собственост на градежно неизградено земјиште. Со овие измени кои што се поднесени од колегите пратеници од ВМРО ДПМН им се дава можност собствениците на градежното неизградено земјиште да можат било кога да достават барање и да можат истото да го приватизираат, односно да немаат определен рок како во претходните измени дополнувања на законското решение. Правото на користење на градежно земјиште, како што знаеме, нели е оставштина од еден поранешен систем на општествено уредување, каде што имавме општествена собственост на сите цели и добра, но и врз градежното земјиште. Но со самостојувањето на нашата држава, нели се смени општественото уредување, се смени општествената собственост на земјиштето во собственост на Република Македонија и секако заради објективни причини, заради развој, урбанистичко планирање, заради уредување на просторот на сите населени места во нашата земја, се носе одредени законски решенија, се носе одредени акти преку кои што се вршеше дури одредена пренамена и на карактерот на одредени површини кои што дотогаш во катасторот биле запишани како земјоделски површини. Но согласно донесените законски решенија и акти, истите се пренаучуваа во градежно земјиште. Но за начинот на трансформацијата, собствениците на дотогашното земјоделско земјиште воопшто не беа информирани или не знаат дека барем карактерот на нивното земјиште, на кој што тие биле собственици со години, од дедо и прадедо, е променат во градежно земјиште и дека дотогашните собственици на земјоделското земјиште останаат да бидат корисници на своето земјиште, трансформирано во градежно, со неможност истото да го приватизираат и до ден денес истото го користат, замислете, се уште како земјоделско земјиште, додека во катастар нивното земјиште е запишано како градежно. А знаеме дека согласно Уставот на Република Македонија целосно и сеопфатно се регулира постапката преку која што се врши трансформација или приватизација на правото на користење на градежно земјиште во право на собственост, со што се овозможи исполнување на уставната определба нели за слобода на пазарот и предприемништвото. Што ќе се постигне со овие измени и дополнувања кои што се поднесени од моите колеги и пратеници, се дава можност веднаш по влегување на сила на ова законско решение, без ограничување со рок, како што беше во претходните два случаи, граѓаните да можат да одат во директно во делението за катастар, да си ги поднесат документите кои што се веќе прецизирани во ова законско решение, значи фотокопија од лична карта, патна исправа како доказ за идентификација, да го приложат и правниот основ по кој што се запишани како корисници на земјиштето и доказ кој што треба да го добијат од општината дека на предметното земјиште не се води никаков процес на легализација на објект. Со овие измени и дополнувања сметам дека навистина ќе се надмине една ситуација во државата која што ја имаме, или да не речам една неправда која што е нанесена врз граѓаните и не се доведени во подеднаква позиција или ситуација. А тоа значи доколку не се прифатат овие измени, тогаш тоа би значило дека овие граѓани кои што не успеале во дадениот рок да поднесат барање за приватизација
на градежно неизградено земјиште во иднина нема да имаат никаков правен механизам тоа да го направат, наспроти пак оние граѓани кои што имаат собственост на објектите кои што се изградени на земјиште, за кои што во секое едно време ќе можат да поднесат барање за приватизација на истото, согласно закон за градежно земјиште. Или попластично да биде објаснато, оние кои што се собственици на објектите, а не се собственици на земјиштето, ќе можат да поднесат во било кое време барање за откуп на земјиште преку општините и да го приватизираат, и тие не се ограничени со време, додека останатите граѓани кои што се корисници на градежно неизградено земјиште не би можеле тоа да го направат доколку во овој момент не се прифати овие измени и дополнувања на законот. Во спротивно, со сегашното законско решение тие не би можеле и би биле ставени во една, да речам, неравноправна положба, би ги немали истите права како и оние граѓани кои се собственици на објекти, а корисници на земјиште да го направат во секое време и да си го приватизираат земјиштето. На тој начин им се ускратува правото дадено со устав на користење и трансформација во право на собственост. Ова мора навистина искрено да го размислиме надвор од партиските рамки, бидејќи се засегнати навистина исклучително голем број на граѓани во сите општини, од сите политички партии, и не би било лошо доколку сите пратеници од Собранието на Република Македонија навистина излеземе во пресред на барањата на граѓаните. Неприфаќањето на овој предлог, овие измени и дополнувања на законот, на некој начин се потврдува или само ќе се разобличи себичноста и немањето сенс на вистина да се излезе во пресред на еден, да кажам, народен проблем, кој што не смееме да го окарактеризираме политички, етнички, партиски, како сакате. Имаме еден реален проблем. Граѓаните постојано, кога одиме на терен, постојано ова истото го потенцира, дека не успеале во роковите да поднесат барање за приватизација на своето градежно земјиште. Затоа сметам дека и пратениците од Социјалдемократскиот сојуз, без разлика дали после ова ќе поднесат нивно законско решение, еве веќе го имаме тука, дајте да излеземе во пресред на граѓаните, да им ги решиме нивните проблеми, сепак се работи на вистина за илјадници и илјадници граѓани кои што ги имаат истиот. Ви благодарам.